Практичната настава на студентите е особено значаен дел од нивното студирање. Во оваа насока, Факултетот за туризам и бизнис логистика при Универзитетот Гоце Делчев посветува особено внимание. Годинава, студентите на овој факултет од сите насоки имаа можност да го посетат Белград. Белград беше домакин на сајмот за туризам и угостителство, еден од најголемите сајми од оваа област во регионот. Студентите преку посета на овој сајм имаа можност да се запознаат директно со работата на професионалците од оваа област. Посетата на сајмот е многу важен момент за самите студенти и затоа факултетот традиционално ја организира оваа практична посета. Студентите во Белград беа 3 дена, со секојдневна агенда и прецизен план на активности кои се во насока на нивните наставни програми. Само што пристигнавме на меѓународниот сајм за туризам во Белград, кој што е најголем во овој дел од Европа, над 40 години се организира овој сајм во Белград. На самиот сајм присуствуваат голем број на туроператори, национални туристички организации, локални туристички организации, голем број на хотелски синџири, има исто така дел за угостителска опрема, за опрема за хотелиерството. Сметам дека ова е многу важен момент за студентите да можат да дојдат и да го видат овој сајм, да видат се она што е ново и што се случува во туризмот и во угостителството. Сметам дека ова е една одлична можност за студентите да видат практично и како се организираат туристички патувања. Програмата тука во Белград ни е со три ноќевања. Имаме посета на хотелот Хајат, тоа е еден синџир хотелски, тоа ќе биде во недела. Утре во сабота имаме разглед на градот со локален туристички водич, каде што ќе можат студентите практично да видат како се водат групи во реално време, значи на терен. Исто така имаме посета на неколку угостителски објекти, каде што ќе правиме анализа на нивните менија. Тие се традиционални ресторани, традиционалното гостопримство на Белград ќе го запознаеме. Исто така ноќниот живот, имаме посета во понеделник претргнување за Македонија, посета на трговскиот центар Ушче, значи како тој дел од шопинг туризмот и од урбаниот туризам, така да ова е една комплетна програма каде што студентите ќе можат практично да видат како се развива Белград и како се развива туризмот во овој град. Студентите на сајмот имаа можност теренски да се запознаат со се она што го учат во текот на годината. А речиси сите студенти беа многу заинтересирани да присуствуваат, да видат и да прашат се она што ги интересира. Тие контактираа со луѓето на штандовите и со туристичките работници од Македонија, кои го презентираа туризмот од Република Македонија. Генерално, сите студенти беа задоволни од сајмот. Велат дека за нивните студии ова е одлична можност, но и за нивниот момент на запознавање со колегите. Некои од студентите се вонеди на ФТБЛ, но тоа не е пречка да бидат дел од ваквата или слична практична настава. Нашите видувања до сега од сајмот се одлични, значи ова е едно големо искуство за нас, бидејќи овде видовме многу туристички агенции, туристички организации, сами градови кои се представуваат со својата туристичка понуда и сме многу задоволни од сето она што го видовме, бидејќи за нас ова представува едно големо искуство, бидејќи ќе се продлабочат нашите видувања, ќе се зголеми значи нашето знаење за тоа како ние утре треба да се представиме со наша туристичка организација или нашата земја, како би требало да ја представиме, значи кои атрактивности да ги понудиме, на кои активности значи да се задржиме, содржините кои треба значи да ги представиме пред оние кои се потенцијални туристи и слично. Разговараме со Виктор Ермјалчев, ти си овде на сајмот во Белград, еден од многуте студенти кои што денеска сте овде од Факултетот за туризам и бизнес логистика. Според она што досега го виде, ти се допаѓа ли ова што го виде, што имаш можност да научиш овде? Па здраво, воодушевен сум кој прво од сајмот, значи ново искуство, ново нешто видено, огромно, задоволен сум.
за понатака, значи ќе ни треба искуство. Колку факултетот досега ти ја овозможил практична настава? Што имаше можност досега да посетиш? Па досега, пошто сум вонреден студент, имаше организирано да отидеме во Струмица да го посетиме колешинските водопади. Потоа бевме вечерта на Струмичкиот карневал. Тоа беше еднодневна екскурзија и си поминавме многу убаво. Тоа беше првата година, значи се сближив со колегите што се редовно. Еве до ден денес, значи се дружиме, сега сме четврта година и сме на сајмот сите заедно. Некој од нив за прв пат го посетија сајмот. Некои претходните години биле на Белградскиот сајм. Студентите покрај ова имаа можност да ги видат и сите придружни елементи на манифестацијата. Па генерално сум задоволна со тоа што ова ми е втора година да го посетам сајмот на туризам во Белград. Може да се видат неодредени разлики, може да се сретнат колегите што и минатата година ги сретнав, но имаше и нови луѓе, нови штандови од нови компании. Покрај сајмот за туризам видовме и дел од сајмот на виното и сајмот на сувенирите што се поврзува како така со туризмот и со нашата струка што е. Практичната настава следниот ден продолжи со разгледување на градот, заедно со туристички водичи, локалните туристички водичи, знаејќи дека станува збор за студенти од туризам и бизнис логистика од Македонија, им објаснија и многу работи на студентите кои што се поврзани со нивната професија. Не изостана и историските и останатите приказни и важни информации за Белград, кои го збогатија знаењето на студентите. Во 1456 године имамо чувену битку која се одиграла на Белградској тврчеви, битку која, по мом скромном мишљењу, није била реална. Јако е занимљиво проћи кроз ту капију, јер онда пролазите кроз Деспотову капију, па после 15 метара кроз Зиндан капију, једну отоманску капију, а онда после опет пар десетина метара кроз једну аустријску капију. Значи, пролазите кроз три капије из три ере, прављене од стране три народа у буквално 100 метара. После деталното запознавање со професијата туристички водич, панорамското разгледување на градот, на старите градби и многуте прашања од студентите, сите веќе беа подготвени за средбата со менаџерот на можеби најголемиот хотелски капацитет во овој регион, хотелот Хајат. Се наоѓаме во хотелот каде што се сместени студентите од факултетот за туризам и бизнис логистика. Разговараме со асистентот Оливер Филиповски, кој што е од овој факултет. Веќе сме пред крајот на оваа факултативна настава, на оваа практична настава во Белград. Професор асистенте, кажете ми, веќе сме на крајот, кој што реков, што досега студентите имаа можност да видат овде? Така и оваа година, освен туризмот, освен сајмот за туризам, значи посетивме, значи и дополнително уште еден хотел кој што е доста значаен, тоа е еден од најголемите синџири на хотели во светот, а тоа е Хајат. Токму денеска го посетивме и самите студенти видоа како функционира, како работи, како е организиран самиот хотел, за да сите тие нивни согледување или сите тие нивни научни и теоретски спознавања да ги видат во практика. Кои се деловите кои што можат да ги научат реално? Менеджментот за храната, може би за некои делови како функционираат големите хотели, сите оние делови кои што беа во дел на изнасајмот и на хотелот, што е конкретно оно што може да бидат? Самите студенти, токму во Хајат, хотелот, беа запознаени првично, значи со самиот објект, значи функцијата, онај почетен
да кажем, онај организационен дел, значи во самата самиот хотел, она што е во позадина, она што сите ние, може би како туристи го гледаме, тоест не го гледаме, самите студенти видоа како функционира. Бевме во посета, т.е. ги видовме и две соби од нивни, од категоријата на Standard Room и Junior Suite Room. Исто така не прошета и во дополнителните одделенија и сектори во самиот хотел, кој што сепак да напоменеме, тој хотел е од типот на деловни хотели. Значи доста голем хотел, да кажеме само во овој регион, значи втор хотел само во Белград со повеќе од 300 соби. Студентите видоа дека не е едноставно, значи да се управува со еден таков хотел. Да кажеме дека во моментот функционирал со приближно плюс минус 150 вработени. Една таква институција, значи не може да функционира непречено доколку се тоа не биде менаџирано како што треба. Што најмногу ги интересираше твоите колеги, па и тебе лично од целото она кој што имавте можност да ги разговарате со менеджерите, да разговарате со водичите? Што она што најмногу ги интересира? Па, еве, например, се поставува прашање од типот на колку вработени има, кои се условите во кои што работат, дали има просперитет, например, за странски работници, кој е типот на гости кој што доаѓа, која е нивната цел на посета. Со тоа што добивме одговори од типот на дека претежно е бизнис гости доаѓаат, значи конгресен туризам, и со тоа што бидејќи е луксузен хотел, цените се малку повисоки, но значи првично квалитетот е на прво место. Со оглед на тоа дека имате практична настава и во Македонија, можете ли да направите некоја споредба на туризмот кој што работат овде и таму? Па, може да се направи споредба, но не би било правилно, бидејќи хотелот што моментално го посетивме по најновите европски стандарди, како што можеме да сретнеме во Лондон, во Германија, во Шпанија. Значи, имаме ние хотели од таков тип, но значи, се знае, работата тука е на највисоко ниво, стандардите се многу големи и значи, се работи до перфекционизам. Па со самата посета на тоа што заедно со менеджерскиот тим од хотелот Хајат, кој ни ги презентира самите соби во хотелот, самиот капацитет на хотелот, како и работењето на вработените, како тие функционираат со нивните правила, прописи, може да се каже дека сето тоа ќе користи за нашата струка. И а каква е реакцијата на самите вработени во овие институции кои што ги посетувате? Со оглед на тоа дека не ти е прв пат, како реагираат тие и како генерално твоите колеги се задоволни? Па, колегите се, како што гледам, за посетата на Хајат презадоволни, бидејќи самиот хотел има на повисоко ниво, капацитетот на хотелот е поголем, посетителите кои доаѓаат се од повисоко ниво, им постојат и соби и апартмани кои се полуксузни, кои се за посебни гости, за посебни прилики, така да ова задоволство е и чест да се посети такво место. Сите овие посети ги збогатуваат студентите со многу нови знаења, со многу искуство и со многу нови контакти и пријателства, но им ја збогатува и биографијата, им отвара повеќе можности за вработување. Многу често организирате вакви патувања заедно со студентите. Знам дека одат и во Германија, одат и во хотелски комплекси во Шпанија. Многу се организираат вакви работи. Колку тоа им помага на студентите подоцна да во работата, односно во практичниот дел, од кога ќе излезат од училишните глупи, од школските?
од огромно значење е практичниот дел. Ние сме сепак факултет за туризам. Верувате дека нема наставна програма, немаме предмет на факултетот каде што немаме некоја теренска настава или теренска посета. Дали не знам, ако е тоа да кажеме предметот термален туризам, па одиме во посета на бањите, ако е тоа предметот туристичка географија, одиме во посета на североисточниот регион традиционално секоја година. Значи, по сите предмети наоѓаме начин како студентите и практично тоа да го видат. Значи, тоа е дел од наставата и дел од планирањето на тие предмети. Да не биде само настава во училница, во предавална, него да излеземе на терен да видиме реално овој сектор, туристичкиот сектор, како ги решава проблемите. Секогаш нашата тенденција била да ние имаме близок контакт со работодавците. Значи, оно што е теоретски е теоретски, но практично тоа е многу подценето и мислам дека самите студенти го воочуваат тоа што и ние како факултет за туризам и бизнес логистика се трудиме да го направиме за нив. Затоа освен тие практични посети да кажеме што ги правиме, значи се трудиме нашите студенти преку тие задолжителни пракси да функционираат, да работат, да видат што е и како е. И се трудиме сите тие да имате на поголема професионалност во однос на тоа што ќе го понудат. Морам да напоменам дека голем број на работодавци сакаат да излезат во пресрет, сакаат да дадат се од себе, да сепак како финален производ на еден дипломиран студент од нашиот факултет биде вклучен во работниот процес веднаш, а не дополнително да се обучува. Што е она што генерално те интересира да посетуваш како студент? Па, првично, бидејќи и мојата цел за да се запишам на овој факултет беше токму патувањето и туризмот како целина. Практична настава успева, значи да бидам еден од селекниците кои што беше на практична настава во Мајорка, во Шпанија, да видам таа култура, да ги посетам тие екзотични места, едноставно да бидам на туристичка дестинација кој што во која што сите посакуваат да бидат. И една мала разлика, да отидам во Германија. Покрај овие факултативни посети на туристички институции и манифестации, студентите посетија и дел од ноќниот живот на Белград. Посетија некои традиционални ресторани, но и модерните делови за забава на туристите во овој град. Факултетот за туризам и бизнес логистика годинава ова им го возможи на повеќе од 320 студенти, а во текот на годината планираат уште многу посети и уверуваат дека сите студенти од овој факултет, барем еднаш до два пати во годината, ќе имаат можност практично да се запознаат со професијата.